До сега некогаш се е случувало, имајќи предвид какви биле методите кои што се работеле, да некој пациент и до 3 месеци се лекува, а потоа се констатира дека е резистентен на таа терапија и треба да се промени терапијата. Тоа со набавката на оваа нова опрема, која што имаме, веќе нема да биде случај, односно веднаш, во рокот 24-48 часа, ќе може точно да се детектира на ниво на ДНК туберкулозата и да може да се определи дали постои резистентност на определена терапија или не. Што се однесува до другиот тест, тој е познат како квантиферон тест или игра тест, кој пак што се однесува на детекција на туберкулозната инфекција. Значи, овде не откриваме болни од туберкулоза, туку само лица кои што се инфицирани со туберкулозните бактерии. Меѓутоа, има одредена група на лица кои што доколку се инфицираат со туберкулозните бактерии и доколку кај нив се присутни преце така наречени фактори на ризик кои што може да допринесат инфекцијата да прогредира во болест, значи од голема важност е откривањето токму на овие лица со правилни диагностички методи.